Ваша екселенцио, господин амбасадоре Килиан Вал, почитувани високи представници на мисијата на ОПСЕ, почитувани представници на дипломатскиот кор, ваша екселенција амбасадори, почитувани високи представници на Министерството за внатрешни работи, заменик директорот на бирото за јавна безбедност, почитувани дами и господа присутни, почитувани припадници на медиумите. Дозволете ми да ве поздравам во моје лично име, во име на Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија и да ви посакам топло добре дојде на свеченото отварање на реконструираната административна зграда на единицата за службени кучиња. Ми представува особена чест да ви се обратам како домаќин на овој настан и пред се да се заблагодарам на мисијата на ОПСЕ во Скопје за вложените напори за зајакнување на капацитетите на Министерството за внатрешни работи преку имплементирање на проектот Подршка на националните власти на Република Северна Македонија во намалување на ризикот од пролиферација на оружје и злоупотреба на мало и лесно оружје. Овој проект е доказ повеќе дека меѓусебните приоритети насочени кон континуирано унапредување на институционалниот капацитет доследно се спроведуваат, особено во една ваква специфична година кога Република Северна Македонија председава со ОПСЕ. Проблематиката со контролата на малото и лесно оружје и муниција е од голема важност за сите нас, од причина што токму овој проект придонесува кон јакнење на капацитетите на Министерството за внатрешни работи и етаблирање на нови знаења и вештини, зголемување на професионалноста на вработените, а со тоа и зголемена безбедност на граѓаните. Досегашната успешна соработка и партнерство во процесот на имплементација на овој проект, преку кој суштински е поддржана надградбата на инфраструктурата на Министерството за внатрешни работи, резултираа со ниш за градежни активности, со што се унапредуваат условите за работа во заедничките контакт центри Табановце, Девебаир, Ќафасан, Блаце и седиштето на МВР во вредност од околу 490.000 евра, како и надградба на инфраструктурата на единицата за службени кучиња во Хиподром, касарна Илинден, во полицијскиот центар Ѓорче Петров во вредност од повеќе од 1.240.000 евра. Од особена важност е и реализирана донација од мисијата на ОПСЕ, наменета за единицата на службени кучиња во вредност од 248.000 евра, со која е овозможена подобрена мобилност на МВР, односно на оваа единица, преку специализирани возила, приколки и друга опрема со цел зајакнета оперативност во откривањето на мало и лесно оружје, подобрена функционалност и услови за работа со службените кучиња во насока на намалувањето на ризикот од пролиферација на оружјето. Во рамки на овој проект се реализира и бројни конференции со цел креирање на законска рамка која вклучуваше стандардни оперативни процедури, прирачници за обука, деловник и прирачници за ориентација, вклучувајќи студиски посети за размена на најдобри пракси. Министерството за внатрешни работи со несмален интензитет и динамика посветено работи на исполнување на приоритетите кои произлегуваат од нашата основна функција. Гарантирање на владењето на правото, почетокот на секоја реформа се дел на легислативната рамка, меѓутоа реформата во суштина е имплементација на законодавството во пракса. Воспоставените структури несомнено имаат капацитет за нивно спроведување. И тука, што е најважно, не сме оставени сами. Непобитен е фактот дека заеднички успешно го затврстуваме системот на безбедност на национално, но и на регионално ниво, справувајќи се со ризиците од пролиферацијата на оружјето и затоа во оваа прилика сакам да упатам благодарност до представниците од Министерството за внатрешни работи за нивната посветеност и ангажирање во реализација на сите активности во рамките на овој проект. Посебно сакам да се заблагодарам и да им честитам на припадниците на единица за службени кучиња, нивниот началник, кој што посветено и пред се би рекол хумано делуваат и работат и во обуката, и во делот на спроведувањето на
активностите оперативни кои што ги имаат на терен, а во изминатиот период, не по наша желба, има многу активности на кои што одговорија сериозно и пред се во заштита на животот, здравијето и имотот на граѓаните. Дозволете ми уште еднаш да се заблагодарам на сите вас за денешно присуство и ве уверувам дека Министерството за внатрешни работи ќе продолжи кон унапредување на професионалните капацитети, зацврствување на системот на безбедност и регионалната соработка во справување со транснационалните закани во согласност со меѓународни демократски начела и стандарди за човекови права и посебна благодарност уште еднаш до амбасадорот и до мисијата на ОПСЕ во Скопје, како и до сите други амбасади, наши пријатели, наши партнери, кои што не поддржуваат се со цел преку градењето на капацитетите да допринесеме не само за мирот на национално ниво, туку и на регионално и на глобално ниво. Уште еднаш ви благодарам.